Остварена средба меѓу оризопроизводителите од Кочанско и заменик министерот за земјоделство Трајан Димковски во просториите на општинската зграда во општина Чешиново Облешево. На средбата се разгледаа барањата на оризарите од Кочанско пред официјалното започнување на сезоната на жетва. Да има континуиран откуп на белото злато по реални цени беа дел од заклучоците донесени на средбата. На денешниот состанок го завршивме, би рекол, со три заклучоци. Со тоа што веќе за формирање на една производна цена за сегашната реколта и веднаш од тука се упатуваме до институтот до Кочани за да бидеме ефективни и ефикасни во овие договорени работи кои што ги имавме, за да поразговараме со нив и тие заеднички. Тоа е едно заедничко барање и став, да кажем, од сегашниот состанок, зад кој стои Министерството и ние за тоа, да се од страна на Институтот за ориз, овдека во Кочани, се направи производната цена на, за ова жетва. Исто така, вториот е она барањето нивно да видиме можностите, бидејќи до 30 август беше пријавувањето за трите денари од минатогодишната реколта, да ги видиме опциите, дали е тоа документацијата сработена од страна на платежната и со буџетот да разгледаме како стојат можностите тоа да биде исплатено бргу. Продолжуваме с разговор од страна на откупувачите на ориз, тоа се преработувачите тука околу Кочанскиот регион со фабриките, за да го видиме и нивното согледување за евентуално цената која што е побарана од страна на самите оризопроизводители. Овие денови ја слушаме 40 денари оризова арпа, така да дојдеме до заеднички еден став за да ги погледнеме сите нивни реакции на сето тоа, како они гледаат, како е движењето на пазарот, што се очекува. Од самата средба оризопроизводителите, но и сите земјоделци очекуваат реални цени и пристоен живот за земјоделците. Председателот на самостојниот синдикат на земјоделци Ставре Јанев истакна дека оптимисти очекува решавање на проблемите. Оризопроизводителите очекуваат соодветен третман од страна на владата, на министерството и на откупувачите. Значи се барат реални цени кои ќе ги покријат производните прошоци и кои исто така ќе обезбедат пристоен живот на земјоделците. Значи, не може да работите или да сработите 100 тони ориз, а да имате приход понизок од еден социјален случај кој има. Значи, моментално состојбата е таква и мислам дека ќе се најдат можности и начини да се надминат таквите состојби да се обезбеди, пак ќе речеме, една пристојна цена преку која земјоделците ќе го валоризираат собствениот труд. По средбата во Облешево Димковски истакна дека владата и министерството ќе им излезат во пресрет на барањата на оризопроизводителите со цел кочанските полиња да не останат празни, а се прават и напори оризот исто како пченката и пченицата да стане стратешка култура.